Danas započnuваме еден проект кој што е предвиден во програмата и буџетот на локалната самоуправа за 2013 година. По долго барање на местната заедница од Клепач, конечно се решава вековен проблем со водоснабдувањето. Станува збор за камен темелник за нов водовод. Изведувач ќе биде фирмата Марковски, вредноста е 3 милиони 700.000 денари. Тоа се пари од буџетот на локалната самоуправа, че има и дополнителни околу 1,2 милиони денари со приклучување и приклучоци на водоводната мрежа до секој домаќинство на Клепач. Тоа ќе биде пак од буџетот на јавното предпријатие водовод и канализација. Овој проект конечно ќе реши долговековниот проблем на Клепач со водоснабдување и Прилеп веќе многу малку населени места кои што имаат по 30 жители ќе останат без водоснабдување. Сите живи населени места фактички се со квалитетно водоснабдување на ниво на општина Прилеп, а да не заборавиме дека општина Прилеп има најголема територија на ниво на Република Македонија и најголем број населени места по бројка. Започнувањето на овој проект веќе се заокружува проектот на локалната самоуправа кој што е предавање на сите водоводи на одржување на јавното предпријатие водовод и канализација со цел да се дистрибуира физички и хемиски исправна вода. Според договорот кој што го имат изведувачите и според динамиката и доколку дозволат временските прилики, овој проект од страна на изведувачите би завршил за 50 дена, а додека понатамошното поврзување до куќите приклучоци, односно до доведување на приклучок до секоја куќа би требало уште околу 20 дена. Со временските прилики мислам дека за 3 месеци ќе бидеме тука за свечено пуштање на овој водовод во потреба. Друг капитален проект кој ќе се случи ова година преку Европска банка за обнова и развој е проектот реализација на патот и поврзувањето помеѓу населеното место Клепач со Ерековци. Овој проект беше влезен во програмата, меѓутоа поради замена на изведувачот кој се откажа на сред проектот, годинава избран нов изведувач, тоа е фирмата Гранит, конечно ќе биде реализиран овој пат. Во таа програма влегува покрај патот Клепач-Ерековци и патот Беровци со Галичани поврзувањето. Со тоа Прилеп ќе стане општина со најдобра инфраструктура и мрежа на поврзување на населените места на територијата на Република Македонија.